Вечерна сите се собрани на голем број тука и многу е убаво да се видиме тука зашто сме сите дојдени. Сите знаеме зашто сме дојдени. Сите сме дојдени како можеме да направиме едно добро за нашата земја. Се гледа во последно време се што се дешава кај нас. Се гледа какви работи се дешават. Да се навратиме на неколку дена каде што се унисе многу споменици. Се направи многу злосторство спрема нашето национално богатство, спрема нашата иднина. Ние знаеме колку е изградено за ова наша земја, колку ќе видиме нешто кое се дешава на ваков начин. И сето тоа во името на демократијата. Или со големиот слоган борба за слобода. Кога ќе речеме борба за слобода. Која е таа борба за слобода? Од кого е таа борба за слобода? Тоа е прашањето. Дали е тоа борба за слобода од брат ти? Дали е борба за слобода од мајка ти, татко ти? Дали е борба за слобода од сите роднини, наши пријатели? Македонци со македонци, борба за слобода. Ние знаеме што сакаме, ние стално ќе застанеме и да заштитиме нашата земја од сите во нашите институции. Па и се понатаму. Знаеме што се направи во последно време за сите наши млади, за сите наши спортисти, јас сум музичар, за сите уметници, за театрите, за сите просперитетни работи кај што можеме да одаеме збори и да не види овој светот. Дали мора да се стави една сопка на сето тоа?